Единствените изморени во ова собрание сте вие и мнозинството, затоа гледајте си ги вашите проблеми, не се секирате за другите. Многу интересна точка имаме на дневен ред, а тоа е од градоначалникот на општина Центар. Точката вели: барање за давање на автентично толкување на членот 40 став 2 од Законот за референдум и други облици на непосредно изразување на граѓаните. На мое огромно чудење, градоначалникот на општина Центар бара собранието, пленумот, ние 120 пратеници, законодавно-правната комисија и службите да му направиме толкување за тоа дали референдум на локално ниво може да се распише за прашања што се однесуваат на буџетот, за завршната сметка на буџетот, од градот Скопје и така натаму, и дали не може да се распише за прашања кои што Советот одлучува со мнозинство гласови од присутните членови на Советот, при што мора да има мнозинство гласови од присутните членови на Советот кои припаѓаат на заедницата што не се мнозинство во населената општина. Навистина сум изненаден од страна на градоначалникот на општина Центар, кој што ова го пушта до пленумот, ова требало да се пушти до претседателот на собранието. Бидејќи во оваа држава собранието, тоа е господинот Талат Џафери, тој исклучително е надлежен за одлуки за тоа дали може да има референдум, кога некој друг прашува. И јас навистина не гледам причина зошто оваа точка ние да ја разгледуваме и да толкуваме дали во општина Центар треба да има референдум за некој проблем за кој што одлучува Советот или не, кога во ова собрание пратенички групи бараат да се дискутира за референдум, претседателот на собранието тоа не го дозволува. И бидејќи собранието на Република Македонија, тоа е господинот Талат Џафери, јас предлагам, почитувани колеги, оваа точка да ја тргнеме од дневен ред и да му дадеме автентично толкување на градоначалникот на општина Центар дека во оваа држава и во ова собрание единствениот кој што толкува дали треба да има референдум, кога треба да има референдум и кое прашање евентуално би се поставило на тој референдум, е исклучиво претседателот на собранието, господинот Џафери, така што предлагам оваа точка да се симне од дневен ред и истата да му препорачам на градоначалникот на општина Центар да адресира исклучиво и персонално до господинот Талат Џафери, претседател на собранието. Прва и основно, значи, барање за автентично толкување се пушта до мене и нормално за тоа одлучува собрание.